за љубовта. Од Пророкот на Халил Џибран. Пророкот ја крена главата и ги погледна луѓето и молк завладеа меѓу нив. И со силен глас рече: „Кога љубовта ќе ве повика, следете ја. Иако нејзините патишта се тврди и стрмни. И кога крилјата нејзини ќе ве понесат, препуштете им се. Иако мечот скриен меѓу нејзините перја може да ве рани. И кога ви зборува, верувајте ѝ. Иако нејзиниот глас може да ги разниша вашите соништа, како што северниот ветар ја пустоши градината. Бидејќи како што љубовта ве крунисува, така и ќе ве распнува. Бидејќи колку ви помага да растете, толку и ве потсекува. Како што ќе се искачува до вашите висини и ќе ги милува најнежните гранки што треперат на сонцето, така ќе ви се симнува во корењата и ќе ги протресе додека се припиваат за земјата. Како снопови од жито, таа во себе ве собира. Таа ве толчи, за да ве оголи. Таа ве сее, за да ве ослободи од вашите лушпи. Таа ве меле, додека не побелите. А потоа ве става на својот свет оган, за да станете свет леб за Божјата света гозба. Сè во ова љубовта ќе ви го направи, за да ги дознаете тајните на своето срце и според тоа знаење да станете парче од срцето на самиот живот. Но ако во својот страв барате само љубовен мир и љубовно уживање, подобро ви е да ја покриете голотијата своја и да заминете од гумното на љубовта. Во светот без годишни времиња, каде ќе се смеете, но не со полна насмевка, и каде ќе плачете, но не со сите своји солзи. Љубовта не дава ништо, освен себе, и не зима ништо, освен себе. Љубовта нема ништо, ниту таа може да се има. Бидејќи на љубовта и е доволна љубов. Кога љубите, не треба да кажете: „Бог ми е во срцето“, туку подобро: „Јас сум во Божјото срце“. И не мислете дека можете да управувате по пат на љубовта, бидејќи љубовта, штом види дека сте вредни за тоа, управува со вашиот пат. Љубовта не мечтае за ништо друго освен за тоа самата да се исполни. Но ако љубите и секако морате да имате желби, нека овие ви бидат желбите. Да се растопите и бидете како жугорен поток кој ја пее својата ноќна песна. Да ја запознаете болката од преголема нежност. Да бидете ранет од сопственото разбирање на љубовта и да крварите со веселба и радосно. Да се разбудите во зората на крилестите срца и да се заблагодарите за уште еден ден со љубов. Да се смирите во попладневниот час и да размислувате за љубовниот замес. Да се вратите вечерта дома со благодарност. И тогаш да заспиете со молитва за љубеното во срцето и со песна на благодарност на устните.